Министерот за здравство ќе побара од владата да не се чека два дена поред воздухот да биде загаден за да се активираат вонредните мерки. Филипче ќе предложи порано да се вклучи алармот за загадување. Годинава пак и покрај тоа што граѓаните дишеа загаден воздух, вонредните мерки не стапија на сила, бидејќи штетните PM честички треба да бидат над 175 микрограми на метар кубен два дена поред, што е далеку од европскиот просек, кој изнесува 50 микрограми на метар кубен. Јас лично со министерот за животна средина, еве сега и овие иницијативи кои што произлегуваат од граѓанските организации веќе почна да се спроведуваат мерките на владата, внимавајте за прв пат, после толку години заменување на начинот на грејење иницијативите за јавниот превоз, свесни сме дека тоа не може да даје резултати преку ног, но апсолутно прифаќам дека ќе иницираме состанок токму за оваа тема. Голем дел од лекарите уште одамна апелираа да се намали прагот на толеранција за активирање на мерките, бидејќи како што велат, загадениот воздух удира врз здравјето на населението, а најранливи се децата. Аерозагадувањето почна да ги полни болниците со деца. Само овде во детската болница Козле има и по стотина прегледи дневно. Тие се надразнителни реакции кои што обично реперкутираат со ларингитични промени и во гласот. Знаеме дека проблеми со дишењето се јавува кај помалите дечиња, кај бремените жени, кај возрастните, кај постарите лица. Сето тоа е некоја си симптоматологија која што веќе на некој начин ни станува позната во нашите простори, баш токму поради овој факт што се случува кај нас. Да, имаме зголемен број на пациенти кои што се јавуваат и со пневматски промени, односно со пневмонии, да кажеме, кај децата. Така да не можеме целиот факт да го препишеме само на загадувањето, но да, еден огромен процент отпаѓан и на самиот процес на загадување. Статистиките на Светската здравствена организација покажуваат дека во светот 600.000 деца годишно умираат од загаден воздух, а токму загадувањето го посочуваат и како причина за предвремено раѓање, појава на канцер, но и на други респираторни болести кај децата. Ивана, дојде наму, Ивана.